Новите уставни суди, освен 13-те представки за законот за употребата на албанскиот јазик, ќе ги пречека иницијатива со која се оспоруваат и двојазичните полициски униформи. Според Левица, уредбата која што синоќа ја донесе владата, а со која амблемите и називите на полициските униформи во Скопје и општините каде најмалку 20% од граѓаните зборуваат албански јазик ќе бидат двојазични, е неуставна. Уредбата е спротивна на амандманот 5 од Уставот, согласно кој службен јазик на целата територија е македонскиот јазик и неговото писмо. Оваа уредба е спротивна и на Законот за полиција, согласно кој полицијата ја врши унифицирано својата работа на целата територија на државата. Притоа, веќе постои правилник со кој се уредуваат ознаките на униформата и согласно кој истите се идентични на целата територија на државата и истите не може да се разликуваат во зависност од општините каде се извршува работата. Телевизија 24 побара став од владата колку се загрижени дека одлуката за која немаше никаква најава, а помина на синоќешната седница помеѓу неколку антикризни економски пакети, ќе им падне на Уставен суд. Но од владата до имитување на прилогот одговор нема. Премиерот Димитар Ковачевски само се повика денеска на законот за употреба на албанскиот јазик. Се работи за уредба, каде што се спроведува и извршува законот за употреба на јазиците. Ставен е период до една година, затоа зашто за униформи и за друга опрема која што носи обележја, потребен е процес на тендерирање. Од партијата на Мицковски пак без конкретна забелешка околу уставност. Од неговата партија само вела дека во моментов државата има многу поголеми проблеми. Дуи СДСМ носат одлуки како влада, кои што со ништо не го подобруваат животот на граѓаните. Единствено сакаат да замачкаат очи на јавноста. Дека Дуи исполнила уште едно нејзино ветување. На Фейсбук, по првиот вице-премиер Артан Груби, се пофали лидерот на партијата Али Ахмети. Дека полицајците имаат сериозни проблеми кои не зависат од политичките калкулации. За Телевизија 24, вели лидерот на Независниот синдикат. Тој најавува протест за сабота за условите во кои работи полицијата. Сепак, вели, не очекува владината одлука за двојазичните униформи да помине гладко. Не знаеме глава кај ние, не знаеме воопшто како да поминеме не јас, него еден поголем број на вработени, бидејќи, еве, зимата е се уште во тек, меѓутоа имаат огромен проблем самите вработени, така да ознаете да ви кажам во рамките на Министерството и воопшто не се коментира. Тоа е класична политика за која најверојатно ќе треба политичарите да собираат поени. Законот за употреба на јазиците беше клучен договор меѓу Зоран Заев и Али Ахмети за формирање на владата во 2017-тата. Најпрво се предвидуваше банкнотите и армиските униформи да бидат двојазични, но по реакцијата на експертите, владата се повлече. Освен содржината, контраверзна беше и процедурата на неговото носење, кога собранискиот спикер реши да ги игнорира на 35.000 опозициски амандмани, а законот во Службен вестник беше објавен само со подпис на Талат Џафери, откако тогашниот председател Ѓорѓе Иванов одби да го подпише.